Во Битолската клиничка болница за неколку месеци редовно ќе се извршуваат оперативни зафати на катаракта според сите современи методи. Пациентот по еден ден престој во болница ќе се врати на секојдневните обврски. Имплементацијата на современата оперативна метода факомузикација за катаракта деновиве започна и ношното одделение на Битолската клиничка болница. Предноста на оваа метода, која ексклузивно се воведува во оваа медицинска установа, прв ја почувствува 80-годишниот Јован Илиевски. Изработена сторона со сите доктори, со сите лекари, ала да му признавам дека сега 80 години сум. На 80 години прогледав како дете мало. Оперативниот зафат го изведеа нашите познати стручњаци Дејан Ставриќ и Наум Трпеновски од Очната клиника и Општата болница во Скопје. Тие се убедени дека за неколку месеци ќе успеат да ги обучат колегите од Битолското очно одделение, за да потоа оваа метода биде стандардна процедура. Се надеваме во најскоро време, збориме за период од месеци, да се воведе, стандардизира во Битола, каде што лекарите ќе ја прифатат и ќе ја практикуваат оваа метода, која е пред се корисна за пациентите, затоа што претставува многу комотна хирургија, еднодневна. Иницијатива, голема желба и ентузијазам препознавме кај колегите од Битола, препознавме исто кај менаџментот на болницата. Знаењето не е само да се знае, треба и да се даде. Сето ова само уште еднаш докажува од колкаво значење беше големиот владин тендер за набавка на најсофистицирана медицинска опрема. Ако се знае дека таа соодветно е распоредена и по другите одделенија, тогаш за очекување е во следниот период често да слушаме за воведување и на други современи методи кои ќе бидат пред се во интерес на пациентите.